Султанот од Брунеј со голема церемонија прослави 50 години владеење во оваа мала земја во Југоисточна Азија, богата со нафта. Низ улиците на главниот град помина со златна кочија, а неколку десетици илјади граѓани мафтаа со знаменца, го фотографираа со мобилните телефони и му аплаудираа на султанот Хасан ел Болкиах, еден од најбогатите луѓе во светот. Во кочијата имаше придружба од дури 50 луѓе. Во чест на најстариот монах на светот, по британската кралица Елизабета Втора, низ улиците две недели настапуваа фолклорни групи. Болкиах, кој има 71 година, владее 50 години по абдицирањето на неговиот татко во 1967 година. Неговото владеење е обележано со контроверзи, како што е воведувањето на шериатскиот закон од 2014 година и со раскошниот живот на членови на неговото семејство. За неговиот помлад брат се зборува дека има хареми со жени од западот. Султанот од Брунеј го поседува ланецот луксузни хотели Дорчестер, кои се наоѓаат во Париз, Лондон, Милано и Рим, како и хотелите Бел Ер и Беверли Хилс во Лос Анџелес.